и да преиспитаме точно исказите сега тоа. Потоа, исто така, Обштинската изборна комисија да се повика, да искаже сето тоа што е бил на најмисен место, да донесе материјал, да видиме дали се поклапува сите, личите, сите, со резултатот, и нека биде овде и Владимир Крешевски, ја маса да додава, и тогаш ќе видиме кој бил прав, дали наручи како глас, гласачите, дали бил прав тоа што искажува непистинато на самото гласачко место. Затоа, тврдува, че го покажува, да се врачаме и да ја донесеме во реалност на состојба. Како што постапувавме во истражен судија во Романово, како постапувавме со сите други, чврсто како што треба и што да никува на Државна изборна комисија, а не како нагласено така, без да ни испитаме на така. Затоа, на овие места, каде стварно игра улога и тезичните, и етничките, и партиските, и сето тоа што викам бедени во Бастилја во Паризија до Несерот во Скопје, значи мораме да бидеме сериозни. Мора да бидеме сериозни. Освен тоа што законот, уставот, се прегам почитувам, нормално и реално да се оздобра во мотивари. Тоа само да се докаже со сето тоа што треба да имаме пред нас и тогаш ни е совеста, чиста, како че гласаме и че се вештуваме или мене да смишуваме. А вака како промишлувате, вие ова, не може. Не може. И нема да тренирам. Кога викам нема да тренирам, со зборови нема да тренирам. До крај, че зборам, до... И нема да донесете одлуки. Вака без право. Нема да ви тоа. Дозволам. Со надгласување по етничка линија нема да ви тоа.